Ако на локалните избори гледаме како на надпревар, тогаш во албанскиот политички блок тетово е трофеот. За него војпат се борат поранешниот вице-премиер за евроинтеграција Теута Рифи и некогашниот ректор на Тетовскиот универзитет Сади Беджети, кој воедно бара втор мандат. Евентуалната победа за Дуи и нивниот кандидат Рифи име од големо значење, особено од како на минатите избори партијата на Али Ахмети ги изгуби и Тетово и Гостивар. За ДПА пак, која повторно оди со својот адут Беджети, значајноста произлегува од фактот дека на минатите избори Тетово беше единствената општина во која партијата на Мендухтачи имаше свој градоначалник. Дали Сади Беджети ќе задржи Тетовската локална самоуправа или Теута Рифи својата кариера ќе збогати со градоначалничка функција? И двајцата кандидати ветуваат решавање на хроничните проблеми на градот. Приоритет секако ќе биде најпрво една транспарентност во процесот на водење на општината и стабилизирање или финансиско стабилизирање на општината и зајакнување на институцијата Општина Тетово. После тоа секако дека ќе бидат еколошките прашања, кои мислам дека се еден голем проблем на градот Тетово, што мислам дека ние ќе влеземе со директни проекти да ги решаваме, проблемот со водоснабдувањето. Најбитно е што продолжуваме водата, да довршиме проектот со водата, да се прават идоцентралите водата што ќе се пие, значи ќе имаме нови 4 идоцентрали, имаме голем проект за капелата на град Тетово, која ќе се прави кај гробишта и ќе се прошира гробиштата, и тоа е гласано во Советот, ќе бидете со сите функции. Исто така најважно ќе имаме и улично осветлење, комплетно менјање, значи со нова програма со енергетска ефикасност. Разликата меѓу Арифи и Беджети во првиот круг на локалните избори беше околу 3300 гласови во корист на Арифи. Веројатно е дека така наречените македонски гласови ќе одлучуваат во вториот круг. Во првиот советничката листа на ВМРО-ДПМН доби 7324 гласа, а она на Сојузот за еднината 4004. Но на чие конто ќе се најдат овие гласови? Македонските партии се уште калкулираат, ДУИ и ДПА очекуваат. Ја не сум ги делил луѓето. Значи, гласите се исти и на сите граѓани што живеат во Тетово и не треба да ги делим. Ја не сум ги делил. И тоа е голема предност во град Тетово. Овој, мислам, градоначалник на град Тетово, најверојатно, значи, више не се гласа за советничка листа за политички партии, него се гласа за менаџер на градот. Кампања насочена кон граѓанинот, без разлика дали е тој албанец, македонец, турчин, ром или бошњак. И многу сум задоволна од приемот што го имам кај сите граѓани, затоа што мојата намера е да станам градоначалник на сите граѓани и токму поради тоа очекувам сите граѓани да ја дадат својата поддршка за овој проект, за овој концепт кој дефинитивно има намера од Тетово да направи град. Еве што очекуваат тетовци од овие избори. Мало обнова му треба на Тетово. Не биде толку парлјав, пошто обично се фрла по улиците ѓубриња, контејнерите да се чиста почесто. И така, да нема кучиња низ градот, затоа што има многу кучиња, дури страшно е на сабајле за одење на работа. Кој и прие и сега ќе биде. Истото е. Зошто? Па не знам ни јас зашто да. Мислам дека сите се исти. Сите кажат ќе правиме вака, ќе правиме онака, на крај нема ништо. Очекуваме подава највише малку работа да има за народа, се да се работи малку, највише чистота да има. На 7 април ќе се одлучува дали Тетово ќе го задржи својот градски татко или можеби ќе биде меѓу ретките општини во земјава која ќе добие мајка.